Целосно е уредено спортското игралиште при Подрачното основно училиште „Тошо Арсов“ во населбата Македонка во Штип. Претходниот период се постави тартан подлога, спортски реквизити, а игралиштето е целосно осветлено. Од Општина Штип се издвоени околу 1 милион динари за реконструкција на ова игралиште, кое ќе им служи на децата од училиштето, но и на дечињата од населбата. Овде се постави тартан подлога, специјализирана тартан подлога, на оваа повеќенаменско спортско игралиште, која ќе овозможи посоодветни услови за час по физичко воспитување на дечињата од оваа основно училиште, но и на дечињата од оваа населба Македонка, која во годините наназад сигурен сум дека е била заборавена по многу инфраструктурни проекти. Сакам да потенцирам дека во рамки на Општина Штип активностите кои ги презедовме за обновување, реконструкција на спортската инфраструктура, на спортските терени ќе продолжи и понатаму. Сѐ уште имаме одредени населби каде што е потребно да се вложи напор за подобрување на инфраструктурата, модернизирање на условите. Целта е да што е можно поголем број на млади дечиња, спортисти, рекреативци ги користат овие спортски терени. Во наредниот период ќе се пристапи кон реконструкција на тоалетите во училиштето, набавка на смарт табли и слично со цел подобри услови за учениците, но и наставниот кадар. Пред сѐ сакам да истакнам дека посебно со уредување на ова спортско катче се подобрија условите за реализација на наставата по физичко и здравствено образование кај нашите ученици, а исто така овој простор може да се употребува и при реализација на други активности од сите наставни предмети. Ние ги следиме современите текови во образованието и следните активности кои што се планирани се однесуваат на подобрување на условите во самото подрачно училиште, пред сѐ подобрување на набавка на современи наставни нагледни средства, санирање на тоалетите, каде што нашите ученици ќе можат на еден современ начин да стекнуваат знаења, да се образуваат и да се развиваат. Во меѓувреме се работи на уредување и подобрување на условите за настава во сите основни и подрачни училишта на територија на Штип.